Сите ли милениче? Живеете ли во урбана средина или го чувате вашиот миленик дома? Сите ние ги сакаме животните, а тие имаат само една потреба, да одат кај најдобрите. Пет шопови пријатели во Битола, кај поштата и во Новиот пазар на вториот кат. Ние ги сакаме животните и доаѓаме во Пријатели. Добар ден, професорке. Добар ден, колега. Јас дојдов на полагање. Вака, колега. Значи, јас денес сум расположена вас да ве положам. Ќе ви поставам едно многу лесно прашање, може? Па, може, професорке, затоа јас дојдов тука. Имате три врапчиња на гранка. Ако го фатиме едното, колку врапчиња ќе ви останат? Професорке, јас мислам дека ниту едно. Е, како, колега, ниту едно? Значи, имате три. Ако го фатите едното, уште колку врапчиња ќе ви останат? Па, по некоја си моја логика, кога ќе го фатите едното врапче, другите две ќе се исплашат и ќе одлетаат. Види, колега, мене ми се допаѓа како вие размислувате, но за жал тоа не е точен одговор и јас не можам да ве положам така. Па, во ред, професорке. А дали може јас да ви поставам вас едно прашање? Ајде, да слушнам. Ајде да претпоставиме дека на една клупа седат три жени, од кои што сите три јадат сладолед. Но едната го лиже, другата го гризе, а третата го лапа. Која од нив е мажена? А, да претпоставиме таа третата. Која е, професорке, таа третата? Па, колега, таа третата. Таа што го лапа. Па не, професорке, според мене не сте во право. Како, колега, не сум во право? Така, професорке, не сте во право, бидејќи мажена е она што има бурма на раката, но сепак ми се допаѓа како размислувате. Колега, вие никогаш нема да положите, надвор ви е вратата.